Дојава за бомби, поплави, земјотреси и пожари. Колку учениците во основните училишта може да бидат подготвени за правилна реакција и како да реагираат, а да не се создаде чувство на паника. Пред една недела Македонското научно здружение за аутизам го промовираше проектот за едукација за подигнување на свеста кај децата со нетипичен развој, како што се аутизам, Даунов синдром и интелектуална попреченост. Но токму ваквите вежби и едукација може да бидат применети и објаснети на сите деца и со пречки во развојот, но и децата со типичен развој. Среќа во несреќа е тоа што материјаливе се токму сега достапни и нашата цел како Македонско научно здружение кое што е партнер во овој проект е всушност да ги пласира, да ги промовира овие образовни материјали, а кои што се бесплатни може да се превземат во било кое време од сајтот, а да се искористат не само во училиштето, не само за децата со атипичен развој, туку и кај децата со типичен развој, бидејќи ги опфаќа, да речам, визуелните приказни кои што ги има и сите видеа ги опфаќаат содржини кои што може да бидат пристапни и достапни за сите деца. Филиповска е дефектолог, но и специјален едукатор во ова здружение. Таа со апел дека и родителите дома со своите деца треба да разговараат за состојбата со дојавата за бомби, смирено и реално дека тоа се случува, без паника. Правилно е да се зборува за тоа, не смее да биде нешто кое што го криеме од децата, бидејќи доколку се случи тоа навистина, како што кажавте, може да биде голема хистерија и паника. А она што јас го препорачувам е врзано и со овој проект да ги искористат материјалите од веб страницата, бидејќи тие се прилагодени и за во домот и за во училиште. Нека зборуваат со децата, нека им објаснат што всушност значи не само дојава на бомби. Овдека повеќе значи обрнавме внимание нели на сите оние елементарни природни катастрофи од типот на пожар, поплава, земјотрес. Од здружението вела дека сите едукативни материјали може да се најдат на линкот и истите да ги искористат и училиштата, бидејќи се готови материјали со многу едноставна содржина за сите деца.